За да ми биде јасно, имавте забрана за време на ковид пандемијата да извршувате контроли или немавте, бидејќи сте ги извршувале? Иако за критичнава која што ја зборуваме година 21-ва преку извештајот на Државниот завод за ревизија, имате четири контролни инспекции, кои што сите се по приговор. А за останатите, истите се состојат од една страна, А4 формат, известување за 20-та година, 19-та година како контроли. Затоа ги именував дека се две или три од по една страна. Не велам да изигрувате вие МВР. За 21-ва година се само четири приговори. Не е направена ниту една контрола која што требала редовно да биде од ФЗУ. Затоа ви го поставив прашањето, дали имаше забрана за правење контроли? И немаше. Ако имаше, како ги правевте? Ако немаше, зашто не ги правевте? Благодарам.